Добар ви ден! Значи, нашата денешна тема е хумор во короната. Јас би го пренасловил насловот во умор од короната. Зашто? Зато што ние сите веќе сме многу уморни од ова короништо. И баш синоќа на Facebook една млада рибетина пишува колку она е разочарана од нејзиниот живот, дека вака веќе не може да се живее, дека и доаѓа да полуди. Јас само ја напишав, деве малце трпение. И нормално тука она се изреволтира уште повеќе. Па зашто ова да се случува во нашата генерација и така натаму и така натаму? Меѓутоа, знаете што секоја генерација си има свои чудни предизвици. Еве, земете ги нашите прадедовци. Тие поминале низ Прва светска војна, Втора светска војна. Нашите дедовци исто така тогаш се родиле за време на Втората светска војна. Нашите родители, земјотрес, поплава 60-тите години. Да ја зема мојата генерација, војна, распад на една држава, создавање на нова држава, да ги зема понатаму генерациите после мене, војна 2000-та година. И еве сега доаѓа ова што доаѓа. Не е лесно, напротив, грозно е, меѓутоа мора да издржиме. А зошто? Затоа што сме луѓе со срце. Ние луѓето сме чудна сорта. Понекогаш срцето ни е големо како планина, а понекогаш сме кршливи како јајце. Јас го одбирам секогаш методот да бидеме силни како планина. И затоа имам пет рецепти што сакам да ви ги предложам. Може ќе ги прифатите, може не, ваше си. Прво и основно, цензура на информации. Немојте цел ден на телефон и читање на вести. Ништо добро нема да прочитате. Мислам, нонстоп има вести, ваква храна да јадете, вака имунитетот да го појачувате, магнезиум да пиете, калциум да пиете, све на главно да правите и така натаму и така натаму. Јас го користам рецептот на моите прадедовци. Оца вајле стануваш. Маваш чашка јаболко фоцет, мала чашка. Маваш една ракија домашна и на крај лажица мед. Зашо е добро за имунитет и за све? Прва работа значи е тоа. Цензура на вести. Поштедете се од вести. Второ, дружба со фини луѓе. Луѓе кои што знаат да раскажат нешто надвор само од короната. Сите знаеме. Ке прочитаме во текот на денот. Има толку починати, има толку разболени. Меѓутоа, ако цел ден го правите истиот муабет, вие ќе бидете несрекни. Па тоа е сосема нормално. Што е добро? Добро е да се насмееме дури и на оваа тема. Ако до лани сме наздравувале со живели, оваа година ќе наздравуваме со преживели. Наместо да живееме, ај да преживееме. Па и ќе преживееме. Дружете се со луѓе кои што знаат да ве насмеат. Луѓе што знаат да ве растажат се многу. Оние што знаат да ве насмеат се малку. Добар виц, помага. Си биле две другарки, едната ја вика на другата, слушај вика кој малер сум. Свекрвата оди на Воднјанска, ја бапнува еден, ништо вика, само ногата скршена. Оваа другата вика, слушај вика, јас па што сум среќлија. Свекрвата вика, оди во Виена, на пешачки јакнува еден, на место. И оваа другата вика, е, сестро, сестро, Виена си е Виена. Одеме понатаму, трето правило, спорт. Јас во денот практикувам минимум 1 час, значи пешачење. Сега некој ќе каже, па ќе дое магла, загадување, така на па го имате вардар, го имате водно. Имате многу места каде што може да се пропешачи. Ако имате куче, пешачете со кучето. Земете ја мачката, шетајте и не за нешто правете, излезете од дома. Зошто? Циркулација, тоа е добро. Понатаму духовност. Коронишево можеби е добро малку да видиме до кај сме отидени ние поединечно. Јас да речеме го избрав како духовност православното христијанство. Зошто? Затоа што верувам во тоа и ми е добро. Можам да ви кажам дека некада до 35-та година не знаев што е тоа духовност и ми беше многу тешко, не можев да најдам смисла и цел. Сега го имам едното и другото и православното христијанство ми овозможува да сватам дека прво ништо не зависи од мене, второ дека се што треба да дојде ќе си дојде и трето се што треба да ме одмине ќе ме одмине. Не настојувам, прифатете си ваша духовност, ама направете нешто. Во време кога сите сме оптоварени со смрт, сме оптоварени со болест, направете живот. А како? Ние моментално се наоѓаме на надморска височина од 648 метри во местноста Сонја. Подарете живот. Што? Посадете дрво. Ова е јаболка, муцо. Тоа е една прекрасна јаболка која што има кисел вкус и е многу здрава и фина. И сега ќе ја посадиме овдека и ќе дадеме живот. Зошто е битно да дадеме живот? За да не размислуваме за смрт и за болест. Од мене толку. Бидете поздравени.